Во Македонија циркулираат лажни монети од 2 евра, а од МВР потврдуваат дека најмногу се користат за плаќање на патарина. Од јавното предпријатие Државни патишта откриле лажни монети од 1 и од 2 евра. Вкупната сума изнесува 14.533 евра, за која предпријатието е измамено. Освен на други, со вакви монети патарина е плакена и на патот Штип Миладиновци. За да ги заштитат вработените наплатувачи од ваквите појави, сите приходи од уплатните места ги обезбедуваат во осигурителните компании. Потоа преку нив го вршат повратот, со кој секој вработен се компензира за вредноста што морал да ја даде за да си ја усогласи касата со дневниот промет. Според податоци за периодот од 22 ноември 2022 година до 31 јули 2023 година, откриени се вкупно 7141 фалсификувани монети од по 2 евра со вкупна вредност од 14.282 евра и 251 фалсификувана монета од по 1 евро во вредност од 251 евро. Вкупно се откриени 14.533 фалсификувани евра. Велат од јавното предпријатие за Државни патишта.